Добар ден. Советничката група на СДСМ бара и ја повикува локалната власт на ДПМНЕ и Ѓоргиевски да свикаат вонредна седница на Советот на Општина Кисела вода поради загадувањето. На седницата СДСМ ќе предложи конкретни мерки и активности кои треба да се превземе Општината во борба против загадениот воздух. Изминатите денови Скопје беше еден измеѓу најзагадените градови на светот. Додека граѓаните дишат отровен воздух, полн со PM10 честички, градоначалниците на ДПМНЕ не превзимаат ништо, буквално ништо. Чекаат времето да се подобри и да го растера загадениот воздух. Таков е и случајот со Општина Кисела вода, каде локалната власт на ДПМНЕ и градоначалникот Орце Ѓоргиевски не превзема ништо. Нема нови зелени површини, нема нови дрвја. Не се чистат депониите, не се чистат улиците, нема никакви еколошки проекти, не се инвестира во заштитата на животната средина, туку парите постојано се намалуваат. Очигледно, скапите часовници се поголем приоритет. Благодарам.